Како наближуваат изборите, активностите на политичките партии се повеќе добиваат на динамика. Вчера активистите на двете партии организирано се собраа и отпатуваа на митинзите во Струмица и во Скопје. Инаку вчера кандидатот за градоначалник Ратко Димитровски имаше средба со ловците, учесници на хајката на волци во атарот на Оризари. Средбата се одржа во манастирот Добра вода. Организацијата помина во најдобар тек. Можам да се заблагодарам на сите учесници, на домакинот на манастирот Добра вода, Стефче. Исто така упатувам голема благодарност до Општина Кочани, до градоначалникот Ратко Димитровски, што е подпомогнал не само оваа акција и сите досегашни акции за отстранување на овој вид дивеч. Напладно и Димитровски ги посети и крводарителите кои се вклучија во акцијата по повод Светскиот ден на крводарителството, организирана во Канцеларијата за идеи на ВМРО ДПМНЕ. Кандидатите на листата за советници на владеачката партија одигра и ревијален надпревар во новата спортска сала во основното училиште Никола Карев, како најава за свеченото пуштање во употреба. Во вечерните часови Димитровски имаше средба со граѓаните на Оризари, со кој разговараше за актуелните потреби и начините како истите да се исполнат.